И добро дошло в моето ново видео, мислам второ видео. Сега за второ видео играме Brawl Stars. Со мой другар Горян, се вика. Играме на Duo Showdown. Free Fire нема видео, бидейки денес казал да направам, ама нема. Не са достатни сервери, тако изключени са. Поради тоа. Колко и да палам дека има нов апдейт, ми вика дека серверите са изключени. Може ке треба да ја апдейтирам, не има проблем. Ако го слушате GP во позадино, тоа е дека му го гледам стримот во лайв моментов, веќе еден саат и помина од кога снима. А не се чудите. Гледам, ке го светите тоа во Майнкрафт. Што врска нам, сварно што е. Овој става намерно ути... А не може човек да се спаси од овие. Види се ќе цркне. Нека цркне, нека пукне. Како се спаси? Не ме тепај, не ме тепај, не ме тепај брат, не ме тепај. То, ајмо. Ај, утепај го. Реши го. Леле што напре. Бегај сега. Бегај брат, бегај. Бегај брат. Гајле ти ја за него. Бегај. То! Гајле ти ја от толку многу тимови. Трето место. Епа, ќе изиграме ајше една партија. Ама во ова партија... ќе отдадеме и Андреите. Ајде, веќе, ајде, ке... Трае многу долго. Окей, го и Андреите, јон снима видео на неговиот канал. Молам, веќе... Е, кој е овој? Филип шо е подпишен? Леле, ако е Филип шо... Шо мислам дека е? Ако е тој, да видам дали е онлайн... Што ми е завршен партијава. Леле, ако е тој? Ако е тој? Поздрав до него. Много кјута ми е ово видео. Ако посетете мого на Андреј каналот, ќе ја оставам линк во коментари, дека преку телефон ќе оставам ја видео ова. А ќе не можам па после тоа. Па во дескрипција треба да му копирам линк од каналот и ради тоа ќе ја направам од компјутер. Е, каков гол беше ола прост гол? Колку прост гол беше ола, бе? Колку прост гол? Значи, многу глуп гол беше ола. Јас фано не... Ајде, иди. Иди, брат, иди му. Браво. Добро. Пукај го. Браво. Јак ќе му иду. Ви, не можат ништо. Оу, ама се убрза, дечкото. А знае дека ќе сака да му подадам. Леле, ќе губиме од обја.
Он сейчас вертится, Пайпер. Мне фер. Ай, утепайте его, той, со Пайпер. Можем, можем, ай, можем. Леже другар, ми кем победи. Ама, ако е той? Немой са да мислиш пака така са. Ма. Още една кизи играме. То реши в челлендж. Ай се стай на баунти. Що играм я не разбирам с овой. Купив. Нито му е първи ранг. Нормално. Не. То. Абе како? Ово е спраут кој има. Значи, ми се впрво да снимам видео да су чипи. Ама не ми успеа. Айде бе, иди веке, иди, види. Види ме, ке ме реши. Ме реши мечка заради овој купио. Е, добро е, барем еден убив. Не. Не цркай. Не цркай бе, брат. Како има до толку хелта? Види, колку хелта има. Сите се сдружиле. Чипи се слушава позадина, што не е добро. Айде бе, убийте Асенди! Леле, како се наполнила? Гетчет, стар пауер, што е тоа? Па толку ја завршам тука видео. Е, па толку ја завршам ово видео, ако ви се допадно ставите лайк, ако не дислайк, и едно нешто друго повеќе да кажам. И се гледаме во наредното видео, што ќе биде може Free Fire за нов апдейт. И поздрав!